Përshëndetje dhe mirë se erdhët në program. Skena politike në Maqedoninë e Veriut ka qenë tejet turbulente, edhe pse kryesisht në bllokun shqiptar, edhe pse ka një mazhorancë të qëndrueshme, sërish lëkundjet kanë sjellë jo rahati për ekzekutivin. Tek qytetarët kjo pamje e politikës duket se po shton edhe më shumë mosbesimin ndaj saj. Shumë vëzhgues, edhe studiues thonë se një gjë e tillë rrit edhe më shumë mosbesimin ndaj politikës, që si rrjedhojë sjell edhe apati ose mosbesim nga qytetarët për të. Nga ana tjetër, situata e tillë duket se po lëkund edhe më shumë fokusin e reformave dhe integrimeve të cilat kërkohen aq shumë nga qytetarët. Dhe pikërisht për të folur për këto çështje në terma pak më të gjera, por duke marrë parasysh realitetet dhe zhvillimet që ndodhin, të ftuar kam Gordan Georgiev, i cili është kryetar i Forumit të Politikave të Arsyeshme. Ти благодарам многу што си дел од оваа емисија. Еве, најавив дека имаме. Да, и ти разбираш, но и за другата публика, дека имаме турбулентна политичка сцена, но малце е чудно, бидејќи сепак има мирно мнозинство со бројки, но што тоа значи. И најбитното, сѐ ова што се случува, колку ја ниша довербата кон политиката и политичарите. Но кратка пауза и одма почнуваме со прашањата. Rikthehemi menjëherë. Jemi rikthyer në studio, Gordan Georgiev, kryetari i Forumit të Politikave të Arsyeshme, një prerje dhe analizë të skenës politike. Објаснивме зашто ќе разговараме, Гордан Георгиев, но со сѐ што се случува и сѐ што се случуваше, а вие сте га, и ова прашање има една специфична тежина кон вас, бидејќи сега сте дел од еден форум, една невладина организација, think tank, нели? Но сепак сте биле дел од политиката. И затоа прашањето мислам дека кон вас има тежина, кога зборуваме за довербата или недовербата кон политиката. Кое е вашето чувство како човек што анализира, но и професионалец, за тоа дека веќе луѓето не ја перцепираат политиката како решение? Е, сега, прашање кое што ќе би одземало цела емисија. Разочарани сме, Назим. Разочарани сме многу од повеќе фактори. Повеќето ги знаеме и не само на ниво на политичка анализа, туку и на ниво на граѓанин кој што гласа или не гласа. Прво, ако се сеќавате во 90-те години, особено за македонците, тука можеме албанците да ги тргнеме на страна, посебна анализа е таа, беше некаква ренесанса. Држава добивме, Македонија, како велеа, Македонија на македонците, со сите стереотипи што се случуваа подоцна. И тогаш беше, да речеме, во едно посткомунистичко општество, беше некаква ентузијазам од демократија, гласање, избори, програми, ветување и така натаму. Многу вода протече, многу дожд ги излеа улиците, метафорично кажано, и многу не лажеа. И многу не лажат. И сега, кога сте еднаш излажан, кога сте два пати излажан, кога сте три пати излажан, веќе граѓаните, дури и тие што гласаат, дури и тие што редовно гласаат, дури и тие што гласаат, така наречени swing vote гласачи кои што гласаат за една или друга партија, многу добро знаат дека се лажени и излажани. Но се влезени во положение, така наречено положение, дека можеби од едната власт ќе добијат нешто, многу често лично, тоа е тој тип на мобилизација што го прават политичките партии, мобилизација на своето гласачко членство, ткиво и така натаму. И овие неопределените граѓани кои што по некакви анализи што се правени по последниве години се околу 50 до 60 илјади swing voters, кои што гласаат од оваа страна или од онаа страна и превагнуваат кога има тешка политичка битка или кој е тенок резултатот. Не зборам за оваа ситуација сега каде што ВМРО во многу победи. Значи, кога е тој систем општествен, каде што граѓанинот е клиент и прифаќа да биде клиент за да добие нешто, а политиката тоа многу добро го знае и многу добро го анализира претходно, тогаш сме влезени во едни сврзани садови каде што сите ние сме дел од тој систем кој што го легитимираме и го легитимираме, го легитимираме. Ние знаеме да критикуваме, да пцуеме, да не гласаме и така натаму на телевизија или на протести, но во суштина караванот си врви. И тука партиите немаат никаков проблем. Но Имаше, нели, промена на политичка структура и власт и секако кога промената се случува, сите сакаат да видат и нешто различно, за поконтекстуално да го правиме разговорот. И сега, еве, имаме некое разнишување, поготово во албанскиот блок, и чувството кое доаѓа е дека сите политичари се исти. Значи, наводно, луѓето се разочаруваат, но што тоа би значило? Бидејќи нели треба политиката да се плаши од ова, бидејќи ако имаме апатија, нема да излезат на гласање и сето тоа, или крајниот резултат да си заминат, тогаш што ќе се случува? Големото прашање е зошто самата политика и целата политичка класа, без исклучок, не го гледа овој проблем со загриженост кон самите себе? Па затоа што политиката, тоест демократијата, оваа која што практикуваме, е прилично краткорочна. На што се сведува таа? Во најлоша варијанта за политичарите, избори на секои 4 години. Во подобра варијанта за политичарите, зависи која констелација, избори, превремени избори на 2, 3 и така натаму години. Политичарот, кога разговараме со нив, интимно, кога развиваат некакви идеали или визии за Македонија, на крај тие идеали се рушат пред налетот на следните избори. Политичарот ги гледа бројките и ги прави калкулациите и вели: „Слушај, имаме избори за година дена, дајте да направиме што можеме да направиме за таа година.“ Ама знаете како правевме големи визии, Македонија ваква ќе биде, таква ќе биде. Во суштина се себични, бидејќи гледаат како да победат на изборите, и тоа е нивната главна цел. Кога немаме транспартиски, ако сакате, трансгенерациски договор за некои теми, а темите ги знаеме кои се сите, практично, образование, здравство, социјала, меѓународни односи и така натаму, кога немаме таков транспартиски договор, каде што ќе се договориме од сега за 20 години вака ќе правиме во една област, тогаш ги оставаме политичарите на бришан простор. Не ги загрижува апатијата. Верувајте ми дека не ги загрижува, затоа што и 200, и 2000, и 200.000 гласачи добиваат исти валоризација на самите избори. Нема цензус за парламентарни избори. Тие ги загрижуваат начелно дека се излеваат луѓето, се заменуваат од странство, но во суштина таа тема не ги загрижува. Дури политичката апатија тврдам дека не ги загрижува исто така, бидејќи тие мобилизираат своји луѓе, своји членови, своја клиентела, ако сакате грубо да кажеме, не се сите клиентела, кои што потоа ќе ги донесат на избори, ќе победат или ќе изгубат на изборите. Но вака, кога се опишува ситуацијата, тогаш, без разлика што, нели, те ставам во многу лоша ситуација со прашањето, но што треба да се направи за да се има, да се врати довербата кај луѓето за самата политика и политичарите? Прво, ова не е македонски феномен. Практично е светски феномен, чие што епитомизација видовме со Доналд Трамп, како една голема реакција, антиинтелектуалистичка, популистичка реакција на општото разочарување од политиката. Практично граѓаните што гласаат за Трамп или што гласаат за тој тип на политичари, многу често со право велат, многу долго не лажеа овие другиве. Демокративе кои што се колнеа во либерална демократија и навистина, кога ќе направите анализа, навистина не лажеа. Така што извориштата на тој тип на апатија или недоверба, ова што се случува во светот и во Македонија е последица на тоа, не е причина, ме разбирате? Но тоа, дали тогаш тука се копираат, или ова ситуација што се случува во светско ниво им дава за право модели на политичарите да кажат: „Еве сега, ако се случува во Америка, зошто тука кај нас не? Што сме ние поразлични од нив?“ Им дава модели, но им дава одредени модели или фасцинации, или, ако може да кажем, дури алатки, како да се однесуваат во општествено-политичкиот простор и нашите политичари, но не го решава проблемот, бидејќи овие популистички занеси ќе завршат лошо или добро, ќе видиме како. Јас не мислам дека може да завршат добро ако претседателот на Америка го напаѓа така брутално Харвард, на пример, најдобриот универзитет на светот. Значи, тука имаме проблем со тоа антиинтелектуалистичка струја. Е сега, околу довербата. Ние нема да вратиме довербата во македонската политичка елита, се дури имаме овој тип на циркулирачки елити кои што постојано имаат некакви преќутни, премолчени договори. Првиот, еден од големите премолчени договори е околу природата на изборниот систем. или измените на изборниот законик. Тоа е сега беше актуелно. Значи, таму има договор премолчен или се седнало на маса дека нема да го менуваме изборниот систем, бидејќи не сакаме поголема пропулзивност на други типови на иницијативи, граѓани, партии и така натаму. Доволно сме ние во овој наш хабитус во кој што живееме, ќе се договараме, тука се разбереме и колективни договори и така натаму и така натаму, но во суштина кругот е затворен. Дури кога ги гледаме како се плукаат по телевизија, многу често знаеме, па еве, примерот со Таравари, кој што ни е свеж, за кој што сѐ уште јавноста не знае точно зошто се случи овој трансфер, оваа трансакција, ни укажува на тоа дека можеби има нешто што ние не го гледаме како граѓани. И веројатно има нешто што ние не го гледаме како граѓани. Можеби ќе го дознаеме подоцна некогаш, но обично тоа е предоцна. Но колку е штетно да се види политиката како трансакција. Еве, имавме случаеви каде што одредени, барем во очите на јавноста така се интерпретираат, барем или во дел од јавноста, ако не цела, дека самиот факт што остануваш во владата или заминуваш од владата има некој интерес. И тоа интерес не се поврзува со некоја визија, како што и рековте, него со лична придобивка. Некој оди амбасадор, другиот, не знам, ќе добие повеќе кандидати за општините, за изборите во општините. И сѐ тоа се сведува на личен интерес. Па да не сфатат погрешно гледачите. Тука не мора да биде само лично. Легитимно е одредена власт, одредена партија или поединец да сака да остане во власта, дури и за да се спроведе програмата. И јас не мислам дека сите сме цинични кон политиката, дека секој од политичарите е циничен кон политиката и го гледа како трансакција. Знаеме во многу нешта, бидејќи сме го искусиле тоа во минатото, дека многу од политичарите го прават, па и партии цели, како трансакциски модели. Но од друга страна, еве, ако ја анализираме сегашната состојба, позицијата на ВЛЕН визави ДУИ и Таравари како некаква фигура која што е на пола пат меѓу, позицијата на ВЛЕН е прилично јасна. Ние остануваме во владата за да го направиме тоа што го ветивме. ДУИ да остане во опозиција, да пробаме да го реформираме, особено албанскиот дел од населението и политиките кон Албанците во Македонија, и затоа и луѓе остануваат кај нас или не одат со Таравари во опозиција и така натаму. И таа приказна може да звучи логично. Може да звучи друга приказна логична од страна на ДУИ, дека ВЛЕН ништо не направи за Албанците и така натаму. Не мора да биде сѐ трансакција, но во суштина политиката е и трансакција. Овие што ги гледаме сега инспирации и од Доналд Трамп, кој што не ни крие, тој е толку отворен, кажува, сѐ е трансакција. И за сѐ ќе преговарам, и за сѐ има цена, и сѐ има, може да се купи или да се продаде. Но вака, кога се објаснува, нели, сепак граѓаните, бидејќи целиот фокус за нас е кај нив, еве, ги доведува ли во заблуда дали да излезат на избори? И повторно, зошто ова прашање? Бидејќи ако во една страна даваш слика на некаков интерес, личен или на некоја група, а од друга страна сакаш да мобилизираш луѓе да излезат на избори, тоа е некако конфликтно. И разочараноста, како што и вие рековте, е евидентна. Па како тогаш ќе се спојат овие две моменти, кога од една страна, нели, има само интерес, од друга страна ги бараш граѓаните да излезат на гласање? Мојот став е дека ние во моментов живееме, не во моментов, последните години, но тоа и трае како една временска отсечка, дека нашето општество е во колективна депресија. Буквално, во буквална смисла. Па вие ги знаете сите разговори во кафеана, на работа и така натаму, луѓето се разочарани од политичкиот процес. И тоа, без разлика што му дале, да речеме, огромна пол позиција на ВМРО-ДПМНЕ да ги направи работите, и владеачка структура, не знам каква да е, не може да ги помрдне работите така драматично како што му фали на ова општество. И таа разочараност доведува до општа депресија во сите општествени процеси. Бидејќи ако вие сте разочарани на тема образование, бидејќи не ни е добро образованието, или на тема здравство, тоа се шири како канцер во општеството, бидејќи секој од нас е засегнат од некој од овие политички подсистеми што ги кажуваме. Таа апатија во одредено општество може да премине во бес, во лутина, и таа лутина се преточи на избори. Но таа нема да се преточи без политички субјект. Дали е тоа движење, партија или што и да е. Да. Значи мора да има артикулиран, официјален, институционализиран политички субјект. Проблемот сега што е? Дали добрите луѓе сакаат да влезат во политика? И зошто не влегуваат добрите луѓе во политика? Што и да е тоа добро? Што и значи тоа добро луѓе? Етички добри, морални добри, и најверојатно чесни. Па добро, да, чесност е како некако, да речеме, капа на се. Дали елементарната чесност овозможува билет во политиката? Што мислите вие? Тешко е. Тешко. Но еве ги спомнавме локалните избори и во еден разговор со еден дипломат ми изразува чудење зошто се зборува за локалните избори речиси една година унапред. И како ова сега да се објасни? Значи, да се победи по секоја цена, но од друга страна, нели, истата слика што ја спомнав и претходно, да не се повтора. Па добро, ние сме високо хиперполитизирано општество. Без да споредувам со други општества, ние сме сепак високо политизирано општество, каде што сакаме да зборуваме за политика. Локалните избори се важни. Важни се бидејќи директно го засегаат нашиот живот дома. Значи, пред нашиот влез, дали е исчистено, дали е заметено, дали е ѓубрето фрлено и така натаму. Важни. Тука не се гледа на изборите на таков начин. Сепак се гледа на изборите, на локалните избори, како која е партија која доминира, која има доминантност, а не која партија или личност или градоначалник ќе донесе решение. Се согласувам, бидејќи па повторно се враќаме на темата затворениот круг, дека партиите се капата која што ги покрива практично сите пори во општеството. И сега вие кога ќе имате локални избори, вие гласате за партија, а би требало да гласате за кандидат кој што ќе ви го исчисти ѓубрето, така? Или кој што ќе ви направи паркови, или ќе го реши загадувањето. И тука се поделени луѓето, некои гласаат автоматски за партија, некои гласаат за повисока кауза. Што е повисока кауза? Да го победиме ДУИ на локални избори, да го победиме ВЛЕН на локални избори. Кај албанскиот блок секогаш локалните избори биле поважни, знаете тоа. Во случајов се, мислам, екстремно важни. Зборам сега на ниво на политичка анализа, на контекстот на ниво на партии, да. Бидејќи легитимитетот се црпи од таму. Колку повеќе општини имате или гласови, после ќе се претендира дали ќе има предвремени парламентарни избори и така. Така на дипломатот да му кажеш дека цело време зборуваме за избори и дека практично тоа е името на играта во нашата држава. Ќе зборуваме за што значи сето ова во контекст на сегашните моменти, каде што сепак, еве, има мнозинство, стабилно, но сепак има нишање на политиката. Но пред да одиме во тој дел, би сакал, во контекст на самата доверба и на самото ова што зборуваме и самата политика, дали мислите дека фактот што фали идеологија чиста, можеби е проблемот? Во која смисла? Бидејќи, ако верувате во одредени насоки, или ако верувате во одреден начин како да се дојде до некаква цел, можеби потешко ќе се разнишете. Ние гледаме дека често политиките тука се многу нејасни, понекогаш одат екстремно леви, понекогаш се десничарски. И дали ова е проблемот? Мислам дека денес не, и ќе ви кажам зошто мислам дека денес не, и денес не во Македонија. Бидејќи јас сум бил дел од политичка партија, каде што сум пропагирал идеологија, во која што сум верувал и верувам дека е добра идеологија, социјалдемократската идеологија. Но во едно општество во кое што вие немате, тоа се нарекува така наречен витален центар, значи една либерал-демократска основа, врз основа на која што ќе оперираат после партиите со своите идеологии насекаде, вие не може да зборувате за идеологија. Бидејќи ако зборуваме за идеологија без да имаме владење на право основно, или правна држава, или корупција, и така натаму, прашање колку може ние да артикулираме таа идеологија и во која форма и за која кауза ќе мобилизираме. Значи, ние треба сепак да ја гледаме политиката, оваа ниво на политика, еден чекор поназад. Да дискутираме уште еднаш за базичните вредности. Така е. Така е, бидејќи идеологиите, освен ако не зборуваме за тоталитарни идеологии, као сталинизмот, да кажеме, или нацизмот, кои што се многу ефикасни. Се јасни дека се неприфатливи, да, политички многу ефикасни, биле прифатливи во голема мерка во одредени времиња. Но кога зборуваме за компетитивни идеологии, лево, десно, центар, екстремно лево, екстремно десно, прашање колку во оваа рудиментирана Македонија, Македонија која што ги нема основните демократски постулати, повторно кажам, владеење на право, добра јавна администрација и чесна, немање корупција и така натаму, можеме да разговараме ние, ај ќе одиме сега прогресивен данок или мал данок, или ќе одиме повеќе во национализам, особено па во контекст на нашата меѓуетнички односи во Македонија. Прашање колку може да збориме за десна идеологија која што била ефикасна во таа смисла. А левата идеологија, од друга страна, не само во Македонија, туку глобално е во голема рецесија. Бидејќи многу од работите што ги пропагираше таа, практично ги компромитираше одејќи патем и шурувајќи или, како се вика, колаборирајќи со капитализмот, со капиталот, со глобализацијата и така натаму. Го поставувам ова прашање, бидејќи знам, со вашата организација, think tank-от, често комуницирате со политичари од целиот спектрум, значи, не специфично со некоја партија. И дали новите лица, тие што се дел од политичката класа, мислите дека ја разбираат играта демократија? Тогаш и јас да го вратам прашањето и дебатата еден чекор поназад. Тешко е прашањето. Значи, ние работиме многу со политичките партии, и со младите, и со постарите, и со ветераните. И многу се трудиме да ги објасниме овие работи што ги зборуваме сега. Дека политиката не може да се сведе само на лојалност кон партијата, слепа лојалност без некакви основни, фундаментални етички принципи, од кои што е составена политиката уште од Аристотел до денеска, на кои што ние мораме да апелираме и мораме да се држиме за некаква сламка, за да не пропаднеме. Проблемот што е? Што многу малку луѓе или многу малку луѓе, се помалце луѓе влегуваат во партии, луѓе кои што може да дадат додадена вредност на тие партии. Бидејќи ако имате вие авторитарна структура, каде што имате слепа послушност на лидерот, каде што многу е тешко да имате внатрепартиско клокотење, внатрепартиска демократија, разговор на теми, па и идеолошки теми, кога ќе влезат луѓето се разочаруваат и често многу брзо излегуваат. Тоа е проблем, бидејќи нас ни требаат добри луѓе во политиката, го тврдам тоа од првиот ден, бидејќи со добри луѓе од сите страни, од лево, десно, центар и така натаму, Албанци, Македонци, Турци, ние можеме подобро да се разбереме. На крај ќе се разбереме на некакви принципи кои што се човечки, општо човечки принципи. Дека нема да крадеме, дека нема да лажеме, дека ќе имаме битка, фер битка. Но тоа се обеќа секогаш, но Знам, но тоа е идеалот на кој немаме ние друга игра. Да. Ме разбирате, пошто оваа игра што играме сега не носи буквално во една општествена депресија, во апатија, каде што на крајот на денот ќе има многу апатични граѓани кои што нема да сакаат да гласаат или ќе бидат разочарани, тие што ќе може да ќе си заминат, а другиве, овие што ќе останат тука, ќе биде една мала група или клики политички кои што ќе не водат и ќе имаат легитимно право, бидејќи не сме излегле на избори, да не водат и така натаму и така натаму, и да прават тоа што го прават до сега. Добро, еве, ќе направиме кратка пауза и се враќаме во делот каде што можеби ќе бидеме попрактични од тоа што се случува денес. Rikthehemi pas pak me bisedën me Gordan Georgiev, kryetar i Forumit të Politikave të Arsyeshme. Na ndiqni. Jeni me programin 200 në televizionin Alsat, Gordan Georgiev është në studio, kryetar i Forumit të Politikave të Arsyeshme. Направивме можеби еден пресек на тоа што се случува со политиката, имајќи предвид настаните. И можеби звучи дека овие теми се константни, но сепак излегуваат од интересот, но и од самото тоа што произведуваат самите политички партии. Сакам да те прашам сега, во контекст на тоа што се случува конкретно и зошто има недоверба и сето тоа што зборуваме, колку е атипична ситуацијата каде што во моментот имаме влада каде што има бројки, каде е стабилно мнозинство, од друга страна, еден дел од таа коалиција сепак е некако разнишена и еве, се дебатира за тоа што ќе се случи пред избори и сето тоа. Дали е ова типичен момент или, ако го поставам прашањето другчие, колку е фер можеби кон премиерот и кон поголемата партија, да се соочи цело време со некакви тензии кои на некој начин не се битни за добробитието на граѓаните? Па се не знам дали е фер или не е фер, ама тоа е улогата на премиерот е да се справува со кризи. Не постои премиер или влада која што има, можеби во Исланд или не знам каде, во Финска, каде што има чист мандат без големи турбуленции, и таму се разбира дека не е така, и дневни проблеми. Еден голем дневен проблем кој што не е дневен беше Кочани. И јас го слушав и премиерот како велеше дека не, кој очекува дека тоа ќе се случи во прва година од мандатот. Тоа се големи шокови за една држава и кои што мора да се менаџираат дневно. Македонија е комплицирано општество. Секоја влада изискува партнер албански во владата. И тоа, и целата таа комбинација подразбира нешто се нарекува handle with care. Значи, мора внимателно да се ракуваат тие процеси. Бидејќи етничките односи се многу важни, дури и ВМРО го сваќа тоа, ако може да кажеме, после многу години, и прашање колку го сваќа, но да речеме има сензибилитет поголем од претходно што имал. И во таа смисла тоа е негова работа. Нормално е дека на тој пат него му треба стабилна влада, на премиерот и на владата да биде стабилна, за да може да ги испорача работите што ги ветиле. Прашање дали ќе ги испорача и прашање кои се тие работите што ги ветиле. Бидејќи ние имаме ситуација без преседан во контекстот во кој се наоѓа Македонија, Европа и светот. И прашање дали некои од тие работи може да се испорачаат, економски раст, тако како што сакаат, 3 до 4% или повеќе, европска интеграција, ќе се реши, нема да се реши името и спорот со Бугарија и така натаму. Но ова е ситуација без преседан според мене, или кога имаме еден, да речеме, вредностен распад, па дури во Европската унија имаме вредностен распад, овозможува можеби покреативен начин на размислување на политиката од страна на власта или властите. А тоа е дај да пробаме да видиме каде можеме ние да бидеме компетитивни и подобри. Бидејќи искрено ви кажам, приказните околу економски раст 3 до 4%, 5%, сме ги имале, ги имавме во време на Груевски. Што добивме? Фабрики за кабли, фабрики за автобуски делови, фабрика за челични профили. Но сепак, тоа е обид. Тоа не можеме да го оспориме, дека една влада ќе се обиде тоа да го направи. Но во овој процес, кога ти се обидуваш да направиш такво нешто, еве ти се случуваат и такви тензии што можеби се непотребни, еве вака, во поголем дел од очите на јавноста тоа така се доживува. Јас согласувам дека тие звучат, особено за оние што не се директно засегнати. Значи партиите, членовите, функционерите, звучи као сега шо сега, зошто ова го правиме? Зошто сега вакви турбуленции? Која е потребата и така натаму? Партиите не го мислат тоа. Партиите и нивните првенци се жестоки во борбата, бидејќи се борат за власт. Не навлегувам во причините и мотивите зошто сакаат да бидат на власт. Но тоа е, политиката е, една од дефинициите за политиката е пат во непознато. Или патување во пловење во непознати води. И за очекување да имате такви работи, тие треба да се гледаат како дел од политичкиот процес. Да, може да се фрустрира власта дека не ја оди работата, зашто ја кочи ово или оно, или прават обструкции, опозицијата и така натаму, но тоа е дел од политиката и нема лутење тука, и нема лутење кон новинари, нема лутење кон политичкиот противник или кон граѓаните. Дали мислите дека, еве, ако не се спроведат тие работи што на некој начин се предлагаа дека ќе се случат како растот на економијата или стабилност и сето тоа, ќе имаме момент на каде што национализмот ќе доминира. Има различни интерпретации на тоа што се случува. И вие спомнавте претходно, го спомнавте овој момент, но мислите ли дека политичката класа тука, еве, може да се надмине себе си и да не се врати во национализмот, иако проблемите се тука? Не знам. Ако судиме според искуството што го имавме во 30 години, не. Одговорот е не. Бидејќи национализмот е многу прикладен да го чувате во џеп или во фиока некоја и да го извадите во моментот кога ви треба. И тој е многу моќен агенс, политички и општествен агенс. Мислам дека без разлика што има националистички изливи, особено партија на партија, Не чувствувам атмосфера во овој момент, ама тоа повторно велам, тоа се менува преку ноќ, може да се смени. Атмосфера во која што би се разгорел некој национализам на двете страни, зборуваме се Албанците и Македонците, иако тоа прашање тлее и ќе тлее во вакво комплицирано, фрагилно општество, ќе тлее цело време, улогата на политичарите е тоа да го смируваат. Вклучително и со обични, нормални изјави на телевизија, кои што не се хушкачки или запалливи. Но дали причина, да, дали е причина тоа што и рековте во почетокот на емисијата дека нема визија, дека нема визија подолгорочно каде сака да се види себе си Македонија? Веројатно да. Значи, ние не само што нема визија, туку и немаме консензус помеѓу граѓаните. Ние не сме се договориле меѓу себе на ниво на, не само на етникум, на ниво на граѓани, човек на човек, не сме имале премолчен договор за тоа кај сакаме и што сакаме да бидеме. Бидејќи кога зборувам за клиентелизам и за корупција, вие знаете дека сите сме на некој начин дел од таа каша, повеќе или помалку. Тоа го покажа Кочани на некој начин, беше суров потсетник дека сите сме дел од таа каша. И сега ако сме сите дел од таа каша, очекуваме политичарите да бидат тие што ќе го носат знамето на антикорупцијата и така натаму, тогаш се лажеме себе си. Само критикуваме, потоа ќе гласаме и се лажеме себе си. Но визија подразбира, како што кажав, една трансгенерациска солидарност, трансетничка солидарност и договор каде ќе одиме. Мислам, бидејќи живееме во многу комплициран свет, на некој начин преуреден свет, нов свет во кој што живееме, каде што Европа као парадигма, вредностна зборувам, веќе не постои во таа смисла, бидејќи можеме да зборуваме за повеќе Европи. Европската унија е наша цел, ама гледаме дека е цело време ни бега како фатаморгана, бидејќи очигледно големо мнозинство на македонските граѓани не сака да се согласат со, како се вели тоа, бугарски диктат. Мислам дека во оваа ситуација, особено во развој, со развој на нови технологии, можеби можеме да имаме можности за еманципација како држава. Да се фокусираме на она што мислиме дека ни е важно. Токму во оваа насока ми беше и следното прашање. Ако мислиме дека треба да се најде една тема, каде што ќе се договориме сите дека има потреба за интервенција и од која сите ќе придобиеме, тоа е образованието. Добро. Дали мислите дека може оваа политичка култура да прифати прво било кој експерт или било која научна институција да излезе со одредена студија и да каже ова треба да се направи во наредните 10 години, без никој тоа да го допре, без разлика кој ќе биде на власт, кој ќе биде на опозиција во тие наредни 10 години, за, еве, ние да имаме моментум каде што општеството ќе биде поеманципирано, поедуцирано, понапредно. И образованието, нели, е популарна тема, во смисла на тоа дека сите ги допира, и учениците, и родителите, нели, да не образложувам. Или обратно го поставувам прашањето, зошто не може барем една тема да се најде и да се каже, еве, ова ние не го Одлично прашањето, бидејќи ме потсети на една колумна што ја пишував пред еден месец, апропо ова со Харвард што се случува, дека сега со, бидејќи Харвард е во немилост на Трамп, ќе има многу професори нобеловци, особено странци што ги брка, кои што се можеби поевтини ќе бидат. Значи, кога оваа влада или некоја влада би нашла такви 10 харвардовци и да им даде да го направат анализата што да се прави со Македонија во следните 20 години, бидејќи ако сте виделе последната анализа на УНИЦЕФ за состојбата на младите и адолесцентите во Македонија, таа е злокобна. Кажува дека за 20 години ние ќе имаме осиромашени граѓани, стари граѓани, необразовани деца или избегани деца. Ние немаме ресурс што да правиме со државата. И се замислете кога ќе дојдат тие од Харвард, пошто ги цениме и мислиме дека се добри, да кажат: „Луѓе, вас ви треба да имате чиста почва, да произведувате добра храна, бидејќи во светот веќе нема храна, да имате чиста вода, да имате добри услови за туристи, бидејќи нема да сака да се печат на 45 степени заради глобално затоплување на Халкидики, ќе сакаат во планини да одат, и евентуално да инвестирате во нови технологии, бидејќи ние имаме добри деца кои што работат во вештачка Па кој треба да биде, мислам, ако зборуваме, еве, Гордан Ѓоргиев, да, ние кога зборуваме за ова, сите партии ќе се согласат дека ова е иднината, ова е стварно проблем. Но кој ќе биде авторитетот кој тие ќе го слушат и да кажат: „Добро, да, во наредните 10 години оваа стратегија не ја допираме"? Па, ние сме имале многу стратегии до сега. Не, ама тоа е поентата, да не овој другиот кога ќе дојде, овој другиот кога ќе дојде, сега нема да ја смени, ќе каже, не, твојата на таа на Гордан не чини, сега ова на Назим ќе ја правиме. Тука најмногу им замерува на политичките партии. Бидејќи не се во состојба да седнат на маса и да се договорат на оваа тема. Началот е темата образование. 20 министри поминаа во последните десетина години. Може не 20, 10 министри. Во просек министер за образование по година, година и пол. Што сакаме ние? Во фиоките на министрите за образование, ако ги отворите, има 20 стратегии за образование. Сите се лоши, секој министер мора нова. Прашањето е како или кој, еве, ако не граѓаните, ако не експертите, ако не медиумите, кој би бил тој авторитет што ќе ги седне, ќе ги тресне, ако еве го користиме овој збор, самата политичка елита да каже, чекајте сега, ова е за доброто на сите и нема да го допираме во наредните 10 години. А образование е еден пример, може здравството. Кој нема да се согласи да имаме добро здравство? Ако немаме авторитет или ако не им веруваме на локална, бидејќи сме многу во нашата кал, во нашата жива кал влезени и секој кон секого има нешто да му замери, стварно навистина можеме да позаемиме авторитети. Да позаемиме авторитети на кои што ќе се договориме, кои ќе седнат, не знам, Али Ахмети, Мицковски, Влен и Венко Филипче да кажат, ова се тие работи, овде го договараме. И без разлика кој ќе биде на власт или кој ќе биде опозиција во следните 10 години, со овие луѓе и на овој начин ќе тераме работата. Ние не видовме такво нешто. Е, сега, зошто го поставувам прашањето за авторитети, бидејќи еден таков авторитет, сакаме или не сакаме, беше Европската унија. Или, ако не авторитет, идеал. И како новинар кој ја следел со години таа тема, и самите луѓе сакаа, една од причините, без разлика на различностите, сакаа да биде дел, Македонија дел од Европската унија, бидејќи ќе имаше стандарди како во Европската унија. Ако ова е моментум, оваа цел веќе не е толку јасна, што ќе ни се случи и во овој контекст, што ќе се случи на политиката? Или има сепак можност да се врати таа надеж со цел, нели, да биде и како авторитет за сите овие проблеми, да може да се решат? Европската унија таква како што ја замислуваме, или сме ја замислувале, или сакаме да ја замислуваме, постои. Ние гледаме дека има турбуленции внатре, тие се и вредносни, идеолошки, и геополитички несогласувања внатре. Но тоа што го бараме ние, ова што го кажав на почетокот, витален центар, значи еден вид на либерално-демократски фундус, од кој што ние после ќе можеме да се разгрануваме и да создаваме политика. Тоа е она што велите вие стандарди. Значи, најпростиот стандард, владеење на правото. Да знаеме дека сите сме исти пред правото. И, да, или прифаќање на самото право како концепт дури, нели? Или прифаќање на самото право како концепт. Тој идеал постои, ние не треба да бегаме од тој идеал. Важно е да го имаме тој морален компас на некој начин, дека Европската унија сѐ уште без разлика на Но вие рековте дека еве се оддалечуваме и со тоа што ќе се случи, бидејќи ако веќе изгледа далечно, ја нема целта да се постигне и сето ова ќе, нели, ќе оди на некој друг пат. Ние се оддалечуваме, но истовремено Европската унија се оддалечува од самата себе, тоест од самите вредности и принципи за кои што се залагаше. Гледајте го молкот за Газа. Гледајте го каков е, колку е заглушувачки гласен молкот на Европската унија за Газа. Што се случува пред наши очи, се случува, секој ден на телевизија гледаме. А од друга страна сме заинтересирани за Украина. Сега, таквите двојни стандарди, како сакате, на ние што следиме од страна, а не сме таму, не ни е право. Но вие рековте, ако го немаме тој репер, што ќе правиме? Јас мислам дека ова општество, читајќи ги анализите, правејќи сценарија, е спремно само за шок терапија. Бидејќи ние немаме начин како да опстоиме како општество во следните 20, 30 години со светскиве поместувања и со капацитетот внатрешен на ова општество. Има еден филозоф француски, Сен Симон од 17 век, француски, кој што вели: земете ги најдобрите 10 научници во Франција во моментов, или 100 научници, и отсечете им ја главата со гилотина, ќе престане да постои француското општество. Толку е. Значи, ние, нас ни требаат авторитети, ни треба знаење, ни треба некој што ќе се повика на тоа знаење. Ако го немаме тука или ако не му веруваме, ќе го позајмиме од страна. Но, еве, за крај, ние ова што го зборуваме, секако го знаеме, мислам дека и самите политички лидери, структури го знаат, но наместо да се најдат решенија кои, еве, можеби и звучат вака далечни, елитистички, што во суштина не се, Не се. Нели? Сепак ние се воведуваме на тоа кој ќе биде во власта, кој заминал, која политичка партија или кој човек си заминал од оваа структура во оваа структура. Ова е малце погубно, нели? Па, депресивно е. Тоа кажувам, дека е депресивно, бидејќи не става нас во позиција на неми посматрачи и да чекаме некој да ни даде шок терапијата. Иако, да речеме, оваа власт која доаѓаше на власт, велеше дека ќе даде шок терапија. Во смисла дека ќе мораме да се подобриме во сите сфери на владеење и во сите општествени сегменти за да бидеме подобри. Прашање дали ќе го видиме тоа и дали, без разлика дали ќе победат на следните избори пак и на локални или парламентарни, каква е опозицијата, без разлика, прашање дали ние можеме да видиме таа шок терапија, да ја поддржиме, да ја прифатиме и да одиме кон неа. Гордан Ѓоргиев, ти благодарам многу за ова интервју. Малце, да, одеше брзо, нели? И се надевам дека дадовме барем, ако не друго, некои моменти за размислување, пошироко размислување на тие што не гледаат. Dëgjuat të dashur teleshikues kështu një lloj analize me Gordan Georgiev, kryetari i Forumit të Politikave të Arsyeshme, për atë çfarë ndodh, por edhe për atë se si mund të bëhet më mirë në politikë, në fushën politike, që sigurisht gjithçka të jetë në të mirë të qytetarëve. Programi 200 do të vijë sërish javën që vjen, deri atëherë, mirupafshim.